Женското треба да го заслужи машкиот парфем. Приметете ме, јас сум најгласниот у собата. Машки претерано почна да се грижа да се... Јас сум многу зависен од мотор. 11 години си го немам видено лицето, а веќе почнаме да старееме, нели? Ако некогаш ставам нешто, на мене ќе биде нешто што стварно ми значело и ми значи. Сме тропале на врати, никој не ти дава пари. Ако вашиот партнер Партнерка? 99% над sold out. Здраво Македонија, се вративме пак со новата сезона тука во Stars TV шоу, во Хотел Миро. Сончето сјае, Ивана сјае, гости сјае. Сите сјајме, ама некако на отворено и поубаво е, искрено да ти кажам, нели? Сега малку ветрот ни прави некоја тука дистракција, коси летаат на сите страни, но мислам па дека и тоа е убавината, да си бидеме, нели, што поприродни. Добре дојдовте Македонија во жешкото издание или Hot Stars заедно со двете hot девојки и мислам дека време е да се спремите за добри емисии со актуелни гости, многу сочни разговори кои што верувам дека ќе останат запаметени долго време. Она што сакам да го кажам е дека овој проект не би бил возможен доколку нели не поддржија нашите главни поддржувачи, а тоа се Еберлин, Биокозметика, кои што ќе бидат дел од нашата летна приказна цело лето. А сега време е да ги поздравиме нашите гости, тоа се момците кои што важат за едни од најголемите музички имиња кај нас од Македонија и многу е интересно тоа што ете токму тие се еден редок пример на тоа како од попрок момчиња може да дојдат до една таква слава на традиционална македонска музика или Стефан и Мартин, на сите вас познати како Next Time. Браво, како си? Здраво, здраво. Знаете што ми каже Емче пред да дојдете? Вика Next Time for the first time. Next time for the first time. Повелете. Момци, како сте да ве прашам? Одлично сме, се спремаме за летово. Убаво сте го отвориле ова, така да... После 2 години договарање, конечно сте тука кај нас. Мора да се потрудиш за да не добиеш. За ова може да биде погрешно сватено. Требаше лично да ни савиш, очигледно за да нели профункционираат работите, да. Тука сме некој со години назад некако практикуваме кога ќе имаме нешто да кажеме, доаѓаме по емисии. Но ете, можеби новинарите погрешно ја разбираат таа, нели, наше гледиште тактика на работите или тактика маркетиншка. Но еве, и да ние секогаш имаме што да кажеме, така да ќе Да, видиме. тоа сакав да кажам, сигурно 2 години имавте што да кажете. И да немаме ќе измислиме. Така, нешто. нели, Да. на водител е работа да смисли нешто дури да нема нешто да направи приказна, нели така? Па така, меѓутоа, еве, ние приоритет пак ставаме на она креативниот процес, тоа се песните, тоа е музиката, тоа пошто нешто не знае публиката, не знаат по скандали, не знаат по некои такви работи, затоа можеби тие 2 години не сме биле доволно креативни за да речеме леле доаѓаме за да понудиме нешто, така да сега доаѓаме во вистинско време затоа што сме сработиле нешто. Така е, ќе зборуваме сега за проектот за кој што сме официјално тука дојдени, но сакам да прашам кога ги спомена скандалите. Не сте препознатливи по скандали заради тоа што не ги правите или вешто ги криете? Не затоа што не сме скандалозни луѓе, затоа што сметаме дека имаме талент доволно за да не познае публиката по талентот, не по скандалите. Јас сметам дека луѓето без талент се бава со повеќе со скандали. Добро, има логика, така. Ете сега тој талент ќе го прикажете и на 27 ноември. Тоа е вашиот втор солистички концерт, односно означување на едно полнолетство. Ние имавме 2009 година Голем ваков? првиот ни беше во универзална сала, кај што беше ја напунивме цела сала, потоа имавме во Хераклеа Битола исто големо место, не е за подценување, каде што го наполнивме до последно место. После тоа беше Антички заедно со театар. Влад Полозановски, да. Да, Добро, меѓутоа таа се пак Да, сали. како да, али концерт. се Точно. големи моменти каде што нели можеш да собереш од 4 до 5000 луѓе, тоа не е нешто за Така е. подценување во Македонија со оглед на тоа ако знаеме како функционира нели естрадата, колку е тешко да имаш публика своја. Така да Јане Сандански ни беше и сега ќе правиме нели во Борис Трајковски. Ова е најголем чекор, мислам. Па добро. Најголемата сала во Македонија. Да, имаме доста период за подготовка.
уште некако спори да тие нели најави за самиот концерт, така да има време, мислам дека од септември месец ќе тргнеме малце по Ажурни ќе бидат, може би. околу концертот, затоа што сакаме да биде нели распродаден до последното место и веруваме дека ќе биде со поддршка на македонската публика. Така е, јас не се сомневам во тоа. Полнолетство, 18 години. На сцената, да. Точно, да. 18 години, 18 години помина. Да. Не знам, и ние се сменивме, Ние сме меѓутоа уште бебиња, 2 години сега прославивме Старс, така што ние уште растеме на. ќе видиш како Веројатно 18 сега години. Така? Да. Не можам ни да замислам Тогаш почна искрено. животот, така да сметаме дека ова е втор живот за нас. Сметаме дека во претходните 18 години, например, кариера постигнавме доволно, секогаш може и подобро, меѓутоа постигнавме доволно за да публиката не запамти како име, како артисти и сметаме дека имаме уште многу да дадеме на оваа наша драга публика. Апсолутно така. Кажете ми, кој е поголем перфекционист? Ете сега, пример, кога станува збор за некои такви поголеми работи, поголеми настапи, концерти, збиднувања, кој е повеќе во паника? Кој е тој што повеќе се вознемирува? Не знам дали би го нарекол тоа паника. Едноставно е дел од организација, затоа што ние нели немаме тим позади нас од 100 луѓе, па да дојдеш ние со фризурите нели пуштени и да речеш ајде стави гитарата и си. По Македонија мора да си го заработиш лебот, така викаме, затоа а лебот кај нас се кова уште пред да стапнеш на сцена. Со тек на времето мислам дека станавме малце перфекционисти во работите што ги работиме и не дозволуваме да ни избегаат работите, нели пред појавување на сцена, а можеби во хороскоп, пошто сме девици, самиот хороскоп. Двајцата сме, меѓутоа Знак пак си ги го извел придонесува, Мартин како повеќе на Аналитика дело на да се максимум. Да, стресира. многу сме такви да биде се под конец, дали луѓе од бендот и од страна го приметуваат, тој не разбираат, сигурно не разбираат. Ама не нема сме им те збори искрено. не сме им кажале дека сме девици, може ќе гледате емисијата и ќе сватате. Види, меѓутоа од многу одамна работиме сами како своји менаџери. Едно е да имаш човек што ти го букира настанот, тоа сега букинг менеджмент. Так. А ова ние сами се менаџираме мислам дека после ерата со Кристијан Јованов План Бендели, па идеше Симона, една жена. 2008 година. И после 2012, мислам дека сами се менаџираме и доволно тоа не направи зрели во животот да знаеме што е добро, што е лошо, затоа што сами ги искусуваме работите на своја кожа, не ги доживува менаџер некој. Јас знаеш што мислам? Ние сме навикнати, според мене, многу луѓе кај нас во Македонија не сакаат да остават на некој друг, затоа што верувам дека поголемиот дел од сите луѓе кои што се занимаваат со некаква јавна професија, сакаат тие да имаат, како да кажам, јаготката на шлагот што ќе стават да го видат целото тоа за да имаат контрола над сите работи. Не сме ние такви. Ние сме соочени со суровата реалност дека знаеме дека нема таков. Да ти го сработа така како нема што таков очекуваш. некој што мислам дека ќе мисли подобро за мене од мене. А и реалната вистина дека има, сега не се лажем, има менаџери, меѓутоа нема од тој тип како што ги има во светот. И разбирам. професионалноста Има на тоа ниво не ни е во оваа држава и затоа сме принудени да сме биле, дали за добро или лошо, сме биле принудени да го научиме тоа сами. Ама па затоа тука сте каде што сте. Јас веќе кога го спомнавме перфекционизмот, секако сакам да кажам дека за нашиот перфектен изглед, иако не бевме пофалени за изгледот, јас ќе кажам дека се грижат нашите Микас, може да проверете на нивната Инстаграм или TikTok или Facebook страница, да си одберете што ви душа сака. Микас е За страна вашата, само не за нас. за нашата Затоа кажав убаво јас. изгледат. Ви благодарам и вие изгледате прекрасно, имате друг стил, но мислам тоа е тоа. Немаме Нормално. денес комицки. Комицки. Мислам дека Емче така пример ќе беше скроз на расположена. Решивме да бидеме малце помодерни денес. Види, ние надвор од тоа што сме го правеле као спотови сме многу различни од тоа што сме. Нели самата песна ти наложува во кој правец ќе одиш, ама надвор од тоа сме тотално различни луѓе. Не другачи Нашиот различни. стив е Како веројатно размислувате?
Мислам, зборав сега за аутфитот, поише за као аутфит. Сакаме да ги следиме трендовите, што се носи, што е модерно. Например, имаш беги, фармерки, имаш некои вакви кошули и Ја, слично. например, па сакам цел ден у тренерки да сум, или шорцеви сега. Па добро, дека ти е најкомодно. Најкомодно. Ги следиме трендовите, меѓутоа, еве сега нешто последно збориме, ја му викам на Мартин, деве да се шишаме. Не бе, ке се мислам дека нема да ни стои. Му викам, види, ние сме артисти, мораме да импровизираме. Макар и До сега имате да ли направено во сите па години еве тоа? од 2008 не сме се Не? скратиле во косите, значи. Јас не можам ни да замислам како би изгледале. Јас ја скратив брадата сега за нова година, после 11 години. Ама никој не дозна за тоа, пошто имавме некоја луфта со настапи, кој за чудо ми порасна за 20 дена. Значи, отидов на настап, имавме во Зезаш? Банско, луѓе не приметеа дека сум ја скратил, да. Така ми текна едно, викам, абе, 11 години си го немам видено лицето, а веќе почнаме да старееме, нели, 40 Да видиш година, каде има да, некоја- 39 години имаме, 40 ќе полниме. Викам, дај, морам да си земи Чекај, машинката. скроз сакаш да кажеш или само ја скрати? Цела брада. Кроси пушти во група некоја слика и кажа, и што е ова? Да. Па Мислам, добро, јас не можам примерно го да направи замислам, помлад. јас Ќе ти го знам пуштам само вака. слика, Го направи може да помлад. увериш Може. на вакво, ама таму сум веќе трети, четврти ден, Да, така го да колку направи брзо помлад. ми расте. Значи, сума сумарум, свативме дека во джеп имаме джокер да ако сакаме Минус малку 4 години минимум. помлади да изгледаме, треба да се избричаме. Или нови на сцената. А е така, па зошто да не? Еве сега може за концертот. Па Се појавуваат нови момци, да ајде не може се расшири, предизвик, да не се предизвик. расшири вака. Добро, меѓутоа на да. крајот од денот треба да бидеш автентичен, како што те знае публиката, меѓутоа и јас, кога сме кај стилот, мислам дека треба да импровизираш како артист. Тука гледам на едната страна повеќе тетоважи, и тука има. Љубители сте на тетоважи, ги правите сите со некакво значење или си ги правите чисто оти вас тоа ви е убаво? Ја ги кажам- правам, да, со значење. Да ти кажам, си најдов пријател тату мајстор Горан Мичич и на седенка си се договараме. Абе, викам, одамна не си ме татуирал, дојди утре, а кај него закажување нема, тоа е, не знам, кој Многу се тешко, попадил. да, многу е. Викам, не мислев сега, не, вика, патрон нема да ме добиеш. И така си се договараме. Колку тетоважи има? Иначе сакам, животните си ги имам претежно, сега го ставив името на мојата керка, Таму има од мачка, Надал. ова ми е по тенисот, нели, пошто си го И сакам мене ми тенисот. има. Од Рафаел Надал логото Каде си? и браќа, еве го Стефан Еве, пее на сум тука, микрофон. пеам. А брат ми Филип е... Брат ми е со кацига, пошто он е по моторите па. Да. Ја имам, ова ми е мотор. Ова е моторот мој што си го возам. Јас сум многу зависен од мотори. Од адреналинче, Ова ми е значи. стихот, песна моја омилена од Guns N' Roses. Се вика Што пише таму? Estranged и завршува со зборот Maybe I'll get it right next time. Али стих и песна која што стварно ме поврзо и ги осеќам како да била наменета за мојот живот, затоа ми е многу блиска. И ја ставив, се гледа. го ставив еден од стиховите од таа песна и завршува со Maybe I'll get it right next time. Завршува со next time зборот, а ова ми се тука е после песната Само вие Океани. тука се? После песната Океани се истетовирав океан, сонце, воздух, свет, Имаш уште патувања. една? А, Шемпере си имаш. Океани затоа што имам кум преку океанот во Австралија. Нешто у тој поглед Австралија ни е Па ја имам нешто, кум, да, во Америка. Така Австралија ли ни се е нашите нешто куми? многу блиска при срце, тоа е затоа што имаме убави сеќавања таму со одлични турнеи, патувања и ова мисле последните чемпреси како е. Тоа значи чемпресот, јас се заљубив од чемпресите кога бев во Италија, во Тоскана. И почнав да гуглам што значат Значи? уствари. Што значат? Тоа значи дека имат значи како верување во вечен живот. И затоа ако си приметила се и покрај цркви. Да, не сум никогаш Да. ни помислила. Да, така нешто. Мислам, Така нема да да. све што ми е Значи, мене присутно. значење, сега и на Да. после 27 може ќе има и некоја нова тетоважа. Па, Па не ќе знам. Ако има нешто интересно, мислам зашто да пишеме, не. ќе пишеме или sold out или Или пропаднавме. или ќе ги шкртаме next time кај што ни. Или empty hole. Не. Или Пропаднавме next sense ќе се. ставиме. Next sense, па што, зашто да не? Баш, мене Може баш се. така има некој интересен сенс. Sold out е добро. Sold Знаеш, out, ако да, стварно. зашто да 27 не? 11 sold out. Да, Со, да. иначе кога го правевме дизајнот за постарот
тоест ја ги правам сите тие работи за Така. нас, со видеа, со дизајни. Си имаме на шала, викам, абе утре кога ќе дојдат билборди, дај да ставиме некој маркетинг да удриме за фраканција, знаеш, луѓето да се кога ќе видат да не видат, види овие фаци колкави им се, колку се нашминкани или такво. Викам, дај ќе ставиме слоган 99% not sold out. Не е солда. Зашто нели у Македонија се е тренд, Да. не знам дали то ги научи, се е sold out. Точно. Дури макар и карта немаш продадена, да, се е да. sold out. И Маркетинг као трик. нешто се, да, Мора демек, да ајде, побрзајте. А он уште дента прода уште 2000 карти. Ти сакаш да пишеш 11 месеци до sold out. Да, може. Да. Така беше за зошто да не? фраканцијата. Ќе оменувавме билборот секој ден. А кажете ми колку тетоважи имате? Ве прашав, не ми одговоривте. Па не, Знаете? Па една, две, три, Само вие што ви се четири. гледат тука, значи. 4. Да. И Нешто- овие тука next time ми се првите тетоважи што ги Ме стави. интересира што мислите, пример, за тетоважа на женско. Убаво ви изгледа, пример, дали има некој, там, знаеш, емче, да, има Ја тетоважи. приметив, да. Ви се Види, допаѓа, дамски ви Види, изгледа или... зависи во кој контекст, значи е ставена како сега не личи на женско на врат да се тетовира Не ти се според допаѓа мене, тоа. не е убаво на гради да се тетовира нешто што е интима. Ако е културна тетоважата, немам ја никаков против. Но стално мислам дека па и за машки не е окей тоа да го шкрташ вакво, ама знаеш, Немој така да зборуваш цела рака Па добро, ти е, види ако веќе реално ако збориме не е убаво да го шкрташ телото. Мислам, ама еднаш кога ќе почнеш и тој ден не знаеше што му се случило у главата и Има убави. Мене убаво ми изгледа, искрено Да, ти кажувам. за- Ми Абе, стои и за- ова. на И неја не за е убаво, убаво и За за стои. артистичка гледна точка е убаво, да. Може би ако не бевме пејачи артисти, никош немаше да ми текне да го направам ова. Но Зошто да не добро, Стефан, што ама мислиш ти ја за женските тетоважи? ја бев многу против тетоважа како тетоважа, меѓутоа реков ако некогаш ставам нешто на мене ќе биде нешто што стварно ми значело и ми значи. Нешто така да си го гледам како потсетник. Па добро. За женска тетоважа све ми е окей. Човек ако сака има желба за нешто на крајот од денот, не мислам дека е некој посебен греф. Освен Не што си греф. го цртаме телото. зашто се вртиш кај не мислам дека ти имаш Затоа што тоа. Имам, Да. јас 6 имам, ама моите не Да? се гледаат. Да. Малку, Татко ми има не малку. слуша сигурно. Треба да ги видиме за да Да. ги оцениме дали се добри. Добро, тоа вака сега, види, убаво сум облечена цела, Да. така што нема Да ги нема спонсорите пак. соблекување, тука иако е Кој сака, жешко. кој сака на своето тело. Не, Така. добро, се шалам. Да. Кажете ми, што мислите вие во денешно време, кој води повеќе грижа за себе, мажите или жените? Тоа е Еве, добро тргнувајќи од прашање, вас. не знам. Ја сметам дека Тргнувајќи од вас и жената вашите сопруги. поише води од мене. Меѓутоа, ако збориме општо, доаѓаме маце до еднаквост, што ме плаши. Да. Па и Не треба. сметам дека мажот треба да внимава да е чист, да мириса убаво, да му е Да се средена негува. Ама тоа косата, значи дека ништо не работи во текот на и денот. све, меѓутоа да видам луѓе со чупени веѓи, мажи до тој степен Не ти се допаѓа? мене искрено не ми се допаѓа. Пак ќе речеме на политичкото негов избор, меѓутоа мислам дека не е треба така да Мажествено. биде. Не е Затоа што, мажествено можда. Убаво реков, треба да си среден, меѓутоа не Секогаш да да си идеш среден, на кај женско да изгледаш. Имаме женски, треба да имаме и мажи. Да, ја мислам дека женското е тоа што нели заслужува да е секогаш посредено од машкото. Како што кажа, мислам дека со тек на време се вртат работите, не дека женските не се Не се треба да грижат се за додат. себе, него машки претерано почна да се грижат за себе. Затоа политички кажав, Да. доаѓаме до еднаквост. Па ти не на биде кафе да поише. седнеш, Да, кафе да, да да. седнеш, ти знаеш што е тоа? Да мислиш дека си на модна ревија, не си. Мислам дека едно кафе треба да го испиеш нормално, а не да се напрскаш со парфем што си го купил од арапските земји. Абе, нека Или мириса убаво помина- до таму, Ама нека се слуша. Има и други парфеми нека, што се нека убави. мириса. Имаш и помеки парфеми, ме разбираш? Значи, женското треба да го заслужи машкиот парфем. Ме разбираш? Женското треба да го заслужи машкиот парфем. Чекај, Ма, сега има образложи ми парфеми, ова. има парфеми што не се толку јаки, кога ќе поминеш, не ја умирисуваш цела просторија, Добро? но кога ќе дојде женското, ќе примети ќе рече
Не е колку убаво мириса, значи треба да заслужи твојата Присуство, близина. да. Веројатно. Добро, ова прв пат го слушаме, интересно Ја прв пат звучи. го искрено. слушав и не го разбрав уште. Да, ама Не го парфемот разбрав. Треба да го заслужи, значи парфемот кој треба скроз да ти дозволам или да ми дозволи некое машко да му се приближам за да го осетам парфем. Да, добро, да не биде тоа агресивно и приметете ме, јас сум најгласниот у собата. Си го сваѓаш, чува. туку треба Добро. да има некој си аура на до кај треба да мириса, веројатно за не предизвикува се како еве идам у Виена, некој Кирке парфем стајле мириса од Виена до Скопје, ме сваѓаш. Подобро да мириса убаво отколку да мириса Па неубаво. добро, ама сега, ако е треба толку веќе. изузетно јак, значи мене ми е гаден. Добро, искрено. што мислиш, Емче? Јас мислам агресивно парфем е чип. Ефтин парфем, па може. Да. Не мора да значи, затоа што има и скапи парфеми кои што мирисаат баш агресивно, има таква нота, но добро, ние не сме тука да разговараме како и да за парфемите. Извадиш од спонзоре Не, нешто, ќе ни даеш парфеми, викам ајде да се. Парфеми не, но затоа имаме тука Еберлин биокозметика. Ова морам да го потенцирам затоа што имаат навистина индивидуален пристап кон секоја кожа. Еберлин припремија подароци, ќе ги однесете дома, мислам ова и за мажи и за жени, не е само за Дајме на жените. Мартин, твоето е тука пред ја тебе. заборав. Таму има нешто, значи ампули, окей. нешто што користат. Тоа е буквално Да. си се за индивидуализирана програма Ова е и за нега машко и за за лице. женско или само за? Па Ќе кажавме се дека и радува- мажите ќе и се жените. радува- Добро, Со пенкалцето за да се не. цртам. Стално кој да дојдам дома, жена ми стално вика ти дадо нешто, вика Има. стално ги заборавам. Подароците, А она се јас радува ќе те ефтен на тие, потсетам. да. Јас мислам Ќе дека земам тука го. За најмногу се вашиот изглед се погрижи Еберлин. Еверлин. Ете така, браво. Можеше барем ампулата да ја земеш ако Се ништо шалам, се друго. шалам, фала ти многу. Фала и на вас што ви се допаѓаат подароците, особено пенкалцето. Сега тука имаме едно прашање вака. Сега ќе ве вратам, пак ќе се вратиме малку само на музика кратко. 2011 е период каде што нели поп-рок музиката малку паѓа. Се паја. Точно. 2 години, некако 3 години ве скоро па и да ве снемува од сцена. 2014 се враќате со сосема поразличен жанр од она што сте го работеле до сега. И сега тука критичарите, не знам дали ви е поставено ова прашање до сега, критичарите многу реагираат на тоа како демек правите музика која што го фаќа македонскиот народ на емоција, на патриотизам и така всушност е почнале да полните сали, да го враќате оној да си ја задржите кариерата. Дај Боже, Сега ако- ова е ако кои се се доверило кои се народот, тие па има критичари? критичари, Право тоа е- тоа ќе развијат. Кои се тие? Да, има значи на форумите кои што Добро, кои нема што се врска. дебатира. Луѓето. Да. Да, Точно, па се не можам јас да ги именувам по Публиката име. е критичар на крајот, Ете да, така, така, да. ете Добро, така. не, ја да. мислев има професионални критичари. Тоа е добра критика, затоа што ако ние сме успеале да полниме сали и луѓето да допреме некоја емоција да извадиме од нив, тоа е позитивна вест. Не знам дали Види, зашто го гледат као. На крајот од денот, ја би го поздравил секој оној човек кој што на било кој начин својот артистички или креативен Простор. креативна дарба преку музика ќе или преку глума или преку било што ќе помогне да се одржи, задржи и зачува македонската култура и традиција. Апсолутно, да. Јас сум секогаш за тоа, не мора да се нексте, може да се било кој, ме сваѓаш. Меѓутоа и да бидеме свесни сме дека посем тоа, од кога ги направивме ние тие обработки, почна да станува и тренд. И други направија, ме сваќаш, и тоа е за поздравување, значи го следат патот затоа што гледа дека публиката тоа го сака. И сега можеме да имаме ние некои критичари кои што го имаат своето мислење, меѓутоа не сметам дека се во право затоа што на крајот од денот бројките и успесите што сме ги постигнале со тој проект го докажало спротивното. Така да сметам дека ние почнавме да правиме таа музика со цел во време кога почна све да се губи идентитет, да се менјава идентитет, да се прави кажав пред. Меѓутоа тоа беше тоа време кога на македонецот му требаше стварно да се заекне духот. И ако гледаме свесно таа работа, значи ќе кажеме и дека сме почнале од љубов да го правиме тоа, меѓутоа и свесно дека на оваа држава и треба некој јунак, бар во музиката, да рече,
ја имам како се вика, Да разбирам што, добро. за во ова невреме да направам нешто што е македонско, ме сваќаш? Затоа што идеше све на кај више да станеме само европејци. Многу добар одговор дадовте, како и да е. Од друга страна, од тоа време многу од народот се подели според политиката. Некои стана едни, некои стана други. Тоа секогаш било така. И можеби Секогаш било така, едните имало сметаат дека со овие песни тие критичари од другата страна сметаат дека не го правиме со цел за да добиеме публика и финанси. Не, го дав одговорот за да се зајакне духот кај секој македонец. И кога ни било понудено да пееме за партија, ние сме одбиле затоа што сме рекле со одговорот ние сакаме ова да биде за сите. Не кеме да биде само за едни или сакаме да биде за цела Македонија. Па кој го прифати. Така да, тие што го прифатиле. Можеби да ги сплотиме двете одделени работи. Добро, благодарам на одговорот. Сега, тоа ми беше само прашањето. Мартин, сакам да те прашам, што ти беше тебе потешко? Да креираш дрес за македонската фудбалска репрезентација или ти е потешко кога треба да се изработи некој спот на песна? Види. Што ти беше поголем предизвик, можеби? Предизвик? Ти имаш критичар па и дома, реално. Да, види, предизвик... Дресот не ми беше толку предизвик. Спотовите секогаш ми биле поголем предизвик, затоа што тоа го работиме, нели? Тоа живееме, тука е нашиот поголем артистички удел и поголем артистички дел. Не знам што имам, Стефче ми покаже. Пред цело време се фаќаш за устата. Па имам тече носов од болести. Што да правам? Луѓе ќе мислат на други. камера само се Ја болен дојдам. Дој скажи се Кога се гледа на телевизија, ја кузне што ќе помисля. Ние вака се надополнуваме. Да. Знаеш кога ќе гледаш, што ми рекол, фаќа. Дресот ми беше лесна работа. Дресот го направив многу брзо. Значи за 2 дена им понудив решение. Тоа решение заедно со Рахила Илиев од она работи во фудбалската федерација го Прифатија. Не почнавме да го работиме понатака, значи тоа не беше тешка работа. Значи спотовите се секогаш поголема одговорност, знаеш. Затоа што пак лично за тебе го правиш. Да. Не го правиш за друг, него лично и сите тие промоции кои ќе сме ги објавиле во театрите буделе, знаеш, само ние си знаеме што сме, како сме снимале, што сме поминувале, колку сме барале спонзори, пат сме тропале на врати, никој не ти дава пари, на крај те обележуваат партија, ќе искочи портал X што нема врска и не знае ништо, ќе ти го оспори целото дело, но стално сме туркале напред. И така да мислам дека спотовите ми биле. Ме интересира тука нешто, дали се најде некој критичар, која веќе ги споменавме претходно, дали се најде некој критичар да каже не е добро направено, затоа што кај нас македончето така што и да направиш не е добро. Имаше не беше тоа беше како поишена смешки, луѓе што работеа нели по голема продукција, ќе речат овде го приметуваме кабелчето од експлозивот. А викам, како приметувате такви работи, човек? Ние не ги гледаме толку, знаеш. Нормално е дека негде ќе утнеш и во холивудски филмови има еден тон утки, што на крајот кога се фокусираш за тоа ќе го приметуваш. Луѓето не знаат. Одамна не сме уживале вака на интервјуа. Баш ми е да драго, не ги фала набрам ти. другите новинари и онака ретко одиме, но стварно убави прашања имаш и тоа нели пред емисијата го зборевме дека треба заедно да направиме емисијата да луѓето дознаат нешто што не го знаат за нас, а не секој ден на секоја емисија што ќе го кажеме. Благодарам испадне многу. Никој не слуша што збориме. И на секоја емисија истото се повторува. Да, па нормално, ма не, ако е истото прашање постојано што се повторува, кој би го интересирал? Сега тука имаме едно прашање, што е потешко да се одржи низ годините, брак или бенд? Иако тука имаме сега релативно некој кој што е нов во брак. Па добро, да, ние траеме поише како бенд отколку во брак. Така да сметам дека и двете работи си имаат својата тежина. Во двете работи најзаедничка работа е дека треба да се трудиш максимално за да опстои. Ме сваќаш, и бракот треба да се трудиш секојдневно да си ја задржиш и опстои љубовта,
Значи да ти биде љубовта како првиот ден, ме свегаш, како првиот состанок и Да на се тој оживува. начин. Свесни сме дека не може да биде ништо константно добро, меѓутоа се дека што побрзо го сватиш тоа, така и поише ќе уживаш во работите, затоа што ќе знаеш дека има и добро и лошо, и подем и пат, и едноставно може само падот да те мотивира за да достигнеш до поголеми врвови, нели? Многу добар одговор ми даде. Мартин, имаш нешто да кажеш или тебе можам да те прашам која е најголемата жртва што партнерите на музичарите ја прават за нивната во случајот сега вашата кариера? Која е најголемата жртва што ја прават вашите сопруги за вашата кариера? Отсуството? Не, добро, сега не сме ние по турни дење ноќе. Различно е, мислам дека Тука е тука сега ќе викнеме. во Македонија е различно артист за разлика од странство. Значи не си секој ден во студио, не си секој ден искочен по концерти и такви работи, но нормално дека е жртва кога ќе си надвор, ете кога ќе закажеш турне во Австралија, во Швајцарија, во Германија, многу нормално дека ја оставаш сама дома. Сега како еве што се вика нов во Тазе родител. тазе родител, нели? Тешко е ти да одидеш негде 20 дена и да мислиш како се снаоѓа сопругата дома. Така да тука е најголемата поддршка. Како се снаоѓаш во улогата на Па, татко, во новата улога? Се снаоѓам, Најубавата да ти улога кажам, може. еве година и пол не се спие. Не се спие? Не се спие. Добро, тоа се убави маки. Не е Така е. тоа нешто што почнавме градинка, одиме, ја носам секоја сабајле. Така да убаво е. Во глобала му Јас посакувам на гледам и секој тука. да има детенце. Чичко си, така? Гледам дека многу често ја споделуваш. Не знам како да релациите Војко да. Чичко заради тоа. Да, види, тоа е многу слично како нешто дел од тебе, така да ја немам дете, се надам дека во животот ќе имаме дете, сакаме да имаме, меѓутоа ете, ја сакам исто како да е моја. Господ дава секаде каде што треба и секаде каде што се сака. Така што секаде ќе има. Убаво се кажа. Според вас, дали се потешко да се најде добар маж или добра жена, гледајќи од ваша Сега не машка знам за маж перспектива? дали не сум размислил за маж. Сакам да кажам од машка перспектива. Ти кога се гледаш пример, што е полесно некоја жена тебе да ти избере затоа што си многу добар или обратно? Што е потешко да се најде? Што мислите дека има подобри се мажите или жените? Од моја гледна точка тешко е да се избере добра жена. Значи зборам сега Жена? за жена. Маж дека не Многу брз стана животот во, нели? Добро? И со оглед на тоа што се гледам околу нас, јас викам имам среќа што сум се оженил. Па да. Да, на тоа мислев, затоа што па и тие што се зимаат брзо се разведуваат, знаеш. Да, Сега тешко се одржуваат бракови, доколку така е проблемот, но тешко е. Ти мислиш Ја дека е мислам тешко дека дека има помалку добри жени од добри мажи? Не мислам дека има помалку, но од моја гледна точка сакам да зборам за женските се, за машките треба Може ја да бидам малце поопшт, Може. вака заеднички. Јас сметам дека живееме во едно време каде што преовладува социјалните мрежи. И знаеш како е мојата логика, дека што повеќе гледаш што има на интернет, толку повеќе сакаш да имаш, а општеството малце ние мислам, ајде да се изразам, сиромашно, немаме толкави приходи и едноставно почна да расте фрустрацијата. Јас сакам ваков живот, ама не го добив. Ме свегаш. Јас сметам дека треба да си ја најдеш својата реална слика и кога ќе успееш да сватиш која е твојата амбиција, која е твојата реална слика и погледи кон животот, тогаш ќе знаеш и кон што целиш, ќе најдеш и таков маж и таква жена, ме свегаш. Така да точно. мислам порано, еве ќе речат порано не беше вака. Пејачон Порано немаше кој на интернет. микрофон седи, Да, ние ова. само се смееме од дина. Порано немало интернет и не може да видат како изгледа Америка. Не можеле Малдивите да видат. И сега сите гледаат дека има Малдиви и ќе рече ти нигде не ме носиш на Малдива, и можеби работи овој одговор од многу 8 до ретко и може 5 да- нема пари за Малдиви, ме Да. свегаш. И може да настане крак во врската затоа што имаат нереални очекувања од тоа што стварно е реалната слика за општеството.
Готово, сега уште едно прашувам, дали мажот или жената, нешто тука сум се распишала прашање за маж или жена, можеби затоа што сте во брак, па може да го не кажете гледаш као тоа. дедовци веќе, па искуства ќе да... Леле, види сега, кој кажа Па, дедовци? кога ќе не среднат веќе брада почна ни беле, Па вика, јас сум ти си стар само, вик. јас сум само неколку години помлада. Јас имам Нема често, врска, значи ние ама ти баби сме изгледаш младо, тогаш. ние изгледаме старо веќе. Ај, ова сам си го кажа, само да Да, ти кажам. ја Јас немам кажам дека такво убаво мислење, изгледат. видиш. Така? Многу се гледа гледало. Не, Децата, види, не знам што е работата. децата на детска улица кај мене, викам, колку ми даваш? 43. 43, уј, Хај, плюс бе, некоја 40, година. викам, Значи треба помалку да се гледаме во огледало за да не ја сватиме Не, реалноста. треба повеќе да ги користиме производите на Еберлин за да изгледаме младо секој ден. Пенкалот. И понатака пенкалцата да таму е. Ајде уште едно прашање. Дали мажот или жената, мажот и жената мора да бидат еднакви во се за врската да биде функционална, да функционира, да биде успешна? Па нормално. Нормално. Како што се бројат парите на еднакво Да се бидеме делат, еднакви. така треба да се дели се. зависи што значи еднаквоста еднакви. победува, според мене. Например, Ако ако едниот- еден од нив Тоа заработа компромис поише, или- помалку не значи дека ти треба ме стигнеш мене за да бидеме еднакви. Едноставно тука треба да има компромиси. Мажот- Да биде све заеднички. Види, меѓутоа- мажот треба да е маж, носител, столбот на фамилијата, но еднаквост е, мислам на друга еднаквост, ме сваѓаш? За да не биде тоа, ја и ти кај ќе искачаш, ти си жена, ти си вакво, ти носиш пари, не носиш пари, ме разбираш? Можеш да работиш, не можеш да работиш, ти треба дома да седиш само дете да гледаш. Не, примерно, не тоа сме е за тоа, Ако не, не. искачаш ти на кафе, треба и жената да искача на кафе, ме разбира? Ако ја Ако искачам на сака, кафе. Ако искачам јас во кафана, треба и жената да искача на кафана. Мислам, не е тоа за таква еднаквост зборов. Добро, Може се ме благодарам. не коригира пошто не он пее пак. Не, окей, само што мислам дека све е ствар договор, не треба тоа старинското, леле, ти си жена, ти треба переш, ти треба да ми миеш садови, оди послужи ми со тањирот. Знаете ли дома да зачистите? Меѓутоа треба да си имаме меѓусебна почит, ме сваѓаш? Ја чистам Треба 24/7. Чистиш стварно? Ја не можам да ти кажам дека сум 9. Значи помош сте на Малецка, Па јас сметам дека сме. керка, ако оно со дете, знаеш како е вак. Не знам Знаеш, уште, ама се шкрта надевам дека ќе знам. А само што пред да се роди го реновиравме станот од корен. И јас што знам како е да немаш свој дом, значи не можам да поднесам сега вака трошка да ми е негде ме нервира. Гурмани ли сте да ве прашам уште тоа? Готвите ли некогаш по готвим. дома? Он Да, готви, јавно. многу. Да, он многу готви. Готвам и италијанска најчесто? храна, и суши правам, И бургери, све прави. крафчев правам, и бургери, смеш бургери знам да правам. Значи се што ќе ти се јаде можам да направам. Браво. Еве јас тука можам да ви дадам по еден ваучер од нашите ресторан Стар Боем, нашите поддржувачи. Тука, кога нема да ти се готви дома, или кога тебе, Стефан, или на супругата нема да ви се готви дома, ќе си отидете фамилиарно. Имаат прекрасен двор сега за летно време, Фала многу. особено, на 11 километри од град. На вистина, не знам дали сте го посетиле, Имено ама на местото е имено баш... на ресторанот се вклопува нешто со нова песна што ја спрема. Да? Да, така и за тоа морам Јас да слушам кажам. дека ќе припремате нова песна, сакав да го оставиме тоа за малку покасно, мајде веќе кога го спомена, кажем Аха. па да го А, напаканиме. добро, дека Стар се Боем зема. ќе се вика? Не, не се 2000 вика денари Стар нова. Боем. Замисли се идам утре, а 2050. до емисија нешто ми дава. Да, не се не идемо у. Јас сум Назад. гледам со Абе, вачер. ќе видиш кога зезда си ти, тука со А, ваучер. Имаме песна, да, нова, Ама добре, што ми се свиѓа ваучер од тебе од 2000 денари. Значи, Ќе го- тоа е може ли да се вистински донира во- ваучер? Не, во тоа е за хуманитарни вас, цели? вие да си го искористите, Добро. не да го донирате. Добро, да има- си ама го може би искористите, има- да си да. отидете и да си јадете, да си ручате нешто. Добро. Кажи ми за Па песната ние извини. уствари за 4000 денари. има. 4000 денари, Ете ама? така, Гледаш? цел, па да. По 2000 денари. Доказ. Иначе да, песната е Стар Боем? не е Стар Боем, меѓутоа има некој збор у тој стил. Повеќе се работи за однос За кум, пријатели. син, Другари. другари, друштво и сметам дека ќе допре до многу друштва, до многу луѓе, затоа што мислам дека сите го имат искусено тоа што јас сум го напишал заедно со Марче Сладкар го пишавме текстот, пак ви помогна во Сами сте дел. двајцата вие? Опа.
Не е колаборација, немаме заедничка песна, меѓутоа го викнав кај што заглавив, му викам слушај дај помогне ми да пишеме песна, затоа што имав идеја и мислам дека ќе треба да искочи кон крајов на месецот и мислам дека ќе биде нешто ново, доста свежо од нас. Се што сте направиле во последен период било прекрасно, така што не се ни сомневам во тоа. Сега може да видиме што ова наша прекрасна дама што седи тука во позадина има припремено за вас. Ја излези, Ѓурѓо, ја излези, сестро, ја излези, Ѓурѓо на пенџере. Видиш, Мартин е побол од мене. Тапа силно, нека удри зули, нека. Може ремикс одма гледаш правиме. Ова беше добро. Да, треба некоја соработка да направим. Сите ми ја бараат за соработки, само да ви кажам, ќе почнам да наплаќам процент. Booking менеджмент. Booking менеджер, да. Се шалам. Само нека оди, Емче е прекрасна. Така е. Зова Македонија, денеска во мојот сегмент Hot Mama. Многу убаво. Сонце, сонце нема сонце. Има Ајде, убави гости, прекрасни Убави гости, девојки. прекрасна Ивана. Прекрасна Емче. И ја освоја музичката сцена, ја освоја срцата на фанови, низ целиот Балкан и продолжуваат да бидат центарот на вниманието секој нов проект. Браво. Стефан и Да. Мартин. Фала ти многу. Како чувствуваш со јас и Ивана тука? Прекрасно. Да? Убав амбиент е, убава емисија. Ја мислам дека иако зајде сонцето, нас уште ни е топло. И не грее. Да. Покрај вакви девојки. Фала. За вас подготвива интересна игра, наречена Ајде. Или се вика. И правилата се едноставни. Секогаш се едноставни. Да, јас ќе ви дадам две опции, а вие морате веднаш да изберете една, без многу размилување, без договарање и без копирање на одговорите една од Ајде да видиме колку нависна овие блиснаци се поклопуваат. Може. Мартин, хит песна или Грами награда? Греми награда. Па то, Океј. то не исто. Не знам, ја одговори со. Ајде, Стефан, да го изгубите телефонот или да ви се објави search history? Search history. Значи, ако го изгубам телефонот, ќе ми се објави search history. Едноставно со другото иде, така да, не знам. Една? Ја мислам дека сакам да го имам телефонот. Да не го изгубам телефонот. Се ни е таму реално денес. Така и двете нема да ги добиете. Ајде, Мартин, соработка со светска звезда или холивудска кариера? Светска звезда, тоа ми е работа, музика. Валја. Слушај, чекај, може и холивудска, побава е холивудска. Актер да Така да глуми. глумам. Аке, Стефан, милиони следбеници или вистинска љубов? Вистинска љубов. Мартин, сирвен тепих или приватен одмор на остров? На остров, приватен одмор. Зависи кај тепивот, ако у Македонија. Не ги Нормално сакаме дека церемониите. Ке си валја целишко у Македонија. Приватен одмор на остров, сакам да си помина ува. По одморот сум, не сум поработал таму. Да. Добро. Pop rock next time или патриотски next time? Тоа требаше мене да ми го кажеш, не. Па види, ако можам некој микс да направам, затоа што и едното сме и другото сме, меѓутоа поголем успех
во Македонија ни донесе патриотското, меѓутоа во светов поп-рок, затоа што бевме на Евровизија. Ама Да. мислам дека со поп музиката па те научија кој си. Да, Корените ги затоа пуштивме со кажав поп. ни се драги и двете работи, меѓутоа двете си имаат различен успех. Не можам некако да се одлучам затоа што и у двете работи или периоди, во двата периоди уживам уште. Да ја откриете најголемата тајна на брат ви или својата? Интересно прашање ова. На кого да Кој тајна не ја откривам, знае. На некој на јавноста. Мојата да се открива. Валја мојата ќе ја откривам, вака ќе го издадам него. Или он сам треба да Каде го разбрав? Ако ја знае. Ако ја знам да. Пример, ако знаеш некоја тајна, овој Па би ја открил мојата, да не испадне овој нечува тајни на другите. Добра. Добро. Ајде, Емче, продолжи. Да ја зборувате вистина 24 чаша или да 24 часа? часа Да, часа. Добро, добро. Ама ако нема, 24 разбирам. чаша. Може 24 чаши раки. 24. Ако. или да одговорите на секој DM 24 часа. Да зборувам вистината 24 часа. Добро. Никогаш повеќе социјални мрежи или никогаш повеќе музика? Мрежи, дефинитивно. Да немам социјални мрежи. Тогаш ќе нема како Али да ни помагаат за промоција, знаеш? Ние Да, кога почнеме помагаат да за промоција, пееме, како? ние кога почнеме како Next Time не постоја социјални мрежи. Имаше High Five И форуми, Да. многу форуми Ама не имаш. се користеш како сега. Денеска луѓето TikTok, Instagram, YouTube, Spotify ги користат како платформи за продажба. Значи Да. ние сме од друго време некако Од античко. да, од античко праисториско, така да се блокираат сите тие мрежи. Ајде. Стефан, ако вашиот партнер Партнерка. Добро, општо е партнер. Може знаеме. така. ви каже излези бендот И да искочиш, Да искочам од бенд. да го да напуштиш. или јас, што би избрале? Така мислев ќе ми речеш излезе Ѓурѓи или да излезе она. Да, Види, ви тоа е избрале? тешко прашање, затоа што ако сака да искочам од бендот, тоа значи дека не е за мене, не ме разбира тоа што ја го сакам. Тогаш ќе мора да си оди она. Се најде друг пат. Види, не можам ја да речам тоа што ја прави срекна, немој да го правиш тоа, ме сваќаш? Тоа е дел од Или мојот тоа е живот, Илијас, не може да. не сме се нашле во животот за да не сме се споиле за да се да си ја спречуваме среќата. Треба да шириме среќата, ме сваќаш? да. Емче, Да, да, да. толку Епа, прашање имаше. Многу Да, убаво, да. Добро, ама Ја добре мислев ќе не прашање. прашаш оне пејачи кои или Таско или два бона? Види се стаи се у ако нема врска, ајде па што ќе одговориме. Ете те праша Таско или Сакаш Бабона? такво? Да. Да, па мислам дека сме поблиски со два бона. Ти, Стефан? Он го одговори Ја се. многу се гледам. Ја за друг треба да кажам. Некако ме потсекаат на нас кога почнуваат. Многу Два се бона? скромни. Они се од надвор сцената се поскромни, многу скромни луѓе. И Одлични. нешто што во се гледам, значи. Кај нив гледам нешто што сме биле ние. Еднаш имавме настав во Крива Паланка и два бона беа пред нас и доаѓаат дечките културно и викате здраво, само ве испочитуваме. Ние сме тие и тие и викаме ние знаеме кои сте. И викаме не знам дали се сеќавате, ама сигурно не се сеќавате, ама ние кога бевте на почетокот кариерата, ние бевме многу мали. Два бона? И ви доаѓавме кај дека од Драчево се. И вика доаѓавме кај што живее бабата ваша и дедото се покај. Доаѓавме затоа што вие таму идевте често и гледавме дали сте таму. Браво. Што збориш? Браво. И така И да доле сте им биле. убаво ни падна. Не сме биле свесни за нашата популарност до тој степен, меѓутоа убаво како ќе ти каже некој што станал популарен и се уште е на земја. Не сваќаш? Да, апсолутно е така. Супер си се два вода. Ајде, Антонија Гиговска или Тамара Тодевска? О,
Види, Тамара Тодевска е Ама на кој еден од начин? најдобрите за збориш вокално или збориш Музичка? така, така и те сватам. Вокално, да. Тамара Тодевска Двете е пеат добро. една од најдобрите според мене женски вокали во Македонија. Меѓутоа, од друга страна па Антонија е една од најперспективните. Ме свекаш така да би ги ставил не на исто ниво, меѓутоа Антонија би ставил за девојка што може да го достигне нивото и на Тамара. Се не знам дали Евровизија ќе достигне исто, ако Ќе иде некад. достигне, ете сега следна година. Пак ќе кажам, Тамара е една од најдобрите, а Антонија е една од најперспективните. Ви благодарам многу за Фала ти на твоите тебе. искрени одговори. И сега имам 2 илјари вауча од Сврдил. Аристократ Благодариме. кафе, Аристократ У најдобро кладилница. кафе бар 2000 за кладилница. во Македонија. Да, се шалам. Фала. Многу вкусно кафе, 2000 многу денари вкусно кафе. пијачке. Полно кафења. Што Браво. е веќе со трујем од Ја, кафења. супер спонзор имаш. Фала ти, фала ти. Браво. И би ги поздравиле вашите спонзори и затоа што стварно сакаме кога застанува некој позади добар проект. Благодариме премногу. Сега, јас тука би ве прашала, само уште пред самиот крај. Направивме, мислам, нека добар разговор, кажавме многу работи, кажавме за музика, кажавме за фамилија, кажавме баш буквално многу работи. Сега јас сакам уште еднаш само да напоменеме. Ете, иако е рано, уште еднаш да кажеме зошто луѓето да посетат арената Борис Трајковски на 27 ноември, или ако сакате да откриете некои гости или нешто плюс што ќе се случува, или можеби ќе дојдете шишани. Не треба да дојдат затоа што би се шишале, не, меѓутоа види, не треба да дојдат. Ние викаме, не може никој со сила да го натраже да дојде. Јас сметам дека доколку сака некој, слободно може да дојде. Нас ке ни значи премногу, затоа што сметаме дека ние сме дале доволно голем дел од нашиот живот, труд и енергија за оваа држава и сметам дека можеби ќе биде убаво, не можеби ќе биде убаво доколку публиката ни врати бар 50%. И јас ви благодарам премногу на сите искрени разговори, на сите искрени одговори, ако беа искрени, не знам, вие се знаете тоа. 27 ноември Македонија, знаете каде треба да бидеме сите ние заедно, да ги поддржиме македонските артисти во секој случај. И што да кажам друго, да не заборавите да ги поддржите и нашите генерални поддржувачи на овој проект, тоа се Еберлин, тоа се Старбоем, Аристократ кафе, да не заборавам да ги поздравам тука и Аджико и Best Way. Значи сега кога станува збор за лето и летни реквизити, не смеете да го пропуштите целиот тој асортиман на летни производи кои што ги имаат кај нив. И секако се гледаме следна недела во исто време со нови гости. Чао, чао. You can start. Oh, Ајде. Уште еднаш, извини. One more time. Да не утна. Извини, Тоа е флоу. ја враќам водата, јас се пикна во кадар. Почна гремиво да паѓа. Чекајте малку. Видете, се у природа сме, мора. Тоа е. Хит песна или ветеров да застане. Леле. Емче, гледаш зашто сум дошла тука? Ова ли си заборавила? Да, видиш, Чекај, ова дај да го тргнеме. многу ваучи. Мартин, соработка со... Како, продолжи си. Чекај, ова не време Да, јас фатиш. ќе ти помогнам. Чекај вака. Леле, едното влезе во базен. А ова? Држи ова таму.